Американската фирма Линкс Европа е новиот сопственик на рудникот Саса, соопштија за телевизија Стар од раководството на рудникот. Имено 10 дена пред истекот на рокот, Американците уплатиле 10 милиони евра на буџетската сметка на државата, што било услов да се почне постапка за промена на сопственичката структура. Оваа сума е 7% од вкупната процената вредност на рудникот, која изнесува 144 милиони евра. Новиот сопственик соопштил дека сите 750 вработени во Саса остануваат на работа и рудникот ќе продолжи да функционира. Освен вработените, во Саса исто така останува и раководството. На чело на менаџерскиот тим и понатаму ќе биде Александар Раков, додека Максим Прохоров останува директор за инвестиции и развој. Инаку рудникот Саса од 2005 година досега беше во раце на компанијата Солвеј Индустри од Русија. Според анализите на економскиот магазин Капитал, минатата година Саса беше на второ место во државата како најпрофитабилна фирма, што е раст за две места за само една година. Лани рудникот остварил чист профит од 43,5 милиони евра.